Во првиот квартал од 2018 година приходите на општина Виница се остварени со 19,70% во однос на планираните. Даночните приходи се остварени со 12,73%, а капиталните со 9,44% во однос на планираните, а вкупните расходи на основниот буџет се остварени со 17,43%, а обврските на општината спрема добавувачите се во износ од 35.629.471 денар. Советот даде зелено светло за финансиската поддршка на два меѓугранични проекти за кои аплицирањето е во тек, за реконструкција на киносалата, како и за набавка на монтажна сцена на одржување на културни настани. И на овој совет советниците повторно го разгледуваа извештајот за исправноста на водата за пиење, која по кој знае кој пат покажува лоши резултати заради несоодветното хлорирање од страна на задолжените лица во местните заедници. Градоначалникот Димитров апелираше за преотстапување на сите селски водоводи на јавното претпријатие и конечно надминување на овој проблем. На овој совет жителите на село Грлани со петиција побараа преземање на нивниот водовод. На осмата редовна седница беа прифатени и одобрени сите барања за финансиска помош, а се разгледаа и неколку барања за легализација на бесправно изградени објекти.